ВМРО-ДПМНЕ непотребно протестираат, а СДСМ прави сѐ за здравје на граѓаните, кажа денес на пресконференција пратеничката Емилија Рамбабова. Денеска, кога сведочиме на масовна имунизација на граѓаните, кога институциите со сите сили се борат бројот на новозаразени од коронавирусот да се намалува постојано, ВМРО-ДПМНЕ организира протест каде што има групно собирање, што е опасно по јавното здравје. Денешниот протест е само нов чин на деструктивното однесување на ВМРО-ДПМНЕ, кое трае за време на целата пандемија. Во врска со денешната пресконференција се огласија од ВМРО-ДПМНЕ. Со овие пресконференции, Социјалдемократскиот сојуз докажуваат дека за нив демократијата има само и единствено во случаите кога тие излегуваат на протести. Во секој друг случај, според нив е забрането. Меѓутоа, докажуваат и дека само за нив се дозволени групни собири, па дури и прослави, затоа што така се однесуваа ноќта по завршувањето на предвремените локални избори во Штип. Стои во реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ.